По 42-ти пат овој викенд во Прилепи на Рудина кај селото Долнени ќе се одржи меѓународниот фестивал на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски. За учество на овој настан биле пријавени над 500 учесници, поединци и групи од Македонија, Србија, Бугарија, Русија и Австралија. Годинава за прв пат, кажам, можам слободно да кажам дека ни доаѓаат една пејачка група, инструментална група од селото Скудриње, тоа се македонци со исламска религија. На фестивалот имаме и гости, кои тоа ни се гостите од ансамблот Павете од градот Воронеж, со нивниот раководител доцент Александра Самотјагина. Имаме учесници од Србија, значи од Република Србија, ни доаѓаат група инструменталисти кои поединечно ќе се представат со своја програма. Планирано било фестивалот да започне во петок со дефиле на учесниците кои ќе пееле и свириле на неколку места во центарот на Прилеп, а потоа официјално фестивалот ќе бил отворен вечерта во 20 часот на Камената бина на площадот Александрија. Фестивалот Пеце Атанасовски, реков, представа голем културен бренд и магнет за привлекување на голем број туристи кои што доаѓаат од сите делови на Македонија и надвор од Македонија да присуствуваат и да го следат овој фестивал. Во сабота пак во 18 часот на Рудина кај Долнени ќе се одржи втората надпреварувачка вечер на фестивалот, пошто на најдобрите учесници ќе им бидат врачени и грампри наградата на фестивалот и наградата за странски учесник, гајдата на Пеце Атанасовски, што ја доделува Општина Долнени. Годинава исто така конечно ќе се уредувал и просторот на Рудина. Конечно после 42 години се обезбедени средства преку агенцијата за рурален развој со помош на Пелагонискиот плански регион за уредување на просторот на местото викано Рудина каде што тој фестивал се одржува. Така да можам да кажам дека тендерот е во тек за избор на најповолен понудувач. Така да сите да сме живи и здрави, се надевам дека негде есента, октомври, ноември, че градажните работи ќе завршат, така да можам да кажам дека оваа година во Општина Долнени на местото викано Рудина, оваа година ќе се случат два пати гајди. Во меѓувреме, од вчера, во состав на фестивалот, во Прилеп се одржува и семинар за изучување на народни инструменти и зборен мелос, на кој 30 учесници од Македонија, Русија и Србија теоретски и практично ги изучуваат инструментите гајда, кавал, тапан и зурла.